Dobrovečer, prijatelji i komši. Dobrovečer, Mokeni i pobednički Karpoš. Осум години поред, власта предводена од Груевски и фамилијата, се е криминал и мрак низ целата држава. Осум години поред, токму младите најсилно ги чувствуваат последиците од погубните политики на ова владење. На 27 април, Карпош си го враќаме, на 27 април, преку победнички Карпош ќе се избориме за слободна и победничка Македонија. Карпош е за промена, Карпош е за победа. Драги пријатели, не чека вториот круг. Не чека денот на гласање за парламентарните избори. Вашата одважност, вашиот вистински избор треба да го повториме и разликата да ја зголемиме на 27 април. ВМРО-ДПМН е свесна. Аеродром го губи, Карпош го изгуби, Центар веќе го нема подолго време, Скопје го губи. Нивните лаги веќе се прозрени од граѓаните. Нивните лажни ветувања веќе не поминуваат. Граѓаните се свесни каде ги води актуелнава власт. Веќе 8 години го живеат кошмарот на страф, притисоци, закани, сиромаштија. Веќе 8 години живеат во Македонија каква што не треба да биде. Ние, наспроти нив, нудиме поинаков концепт. Концепт на економски развој. Концепт на враќање на средната класа, концепт на слобода, концепт на враќање на човековите права и развој на демократијата. Почитувани пријатели, на вистина овде не живеат наши сограѓани кои што си ја сакат и општината и Македонија. И тоа го покажа. Карпош секој пат бил сигналот на промените во општеството. И еве пред војна диктатура, пак го испраќа толку драгоцениот сигнал на промените во Македонија. Јас знам дека овој капацитет го има овде во Карпош и на вистина затоа зборувам со ваков оптимизам. Почитувани пријатели, на вистина има огромни разлики помеѓу нас и нив. Понудивме и кандидатски листи во кои што раководството на Социјалдемократскиот сојуз не се сместува за да во случај на пораз се заштити преку пратеничките фотели. Знаевме колку е сериозна работата во Македонија и поради тоа личниот интерес е недозволив. Апсолутно се работи за интересот на сите граѓани и на нашата земја. Почитувани пријатели, само со една мерка за враќање на ДДВ кон граѓаните ќе враќаме годишно 130 милиони евра кои што ќе дојдат до секој граѓанин, до секое семејство. Почитувани граѓани, сиве овие 8 години, знаете дека владе е криминалот во Република Македонија и тоа организиран од врхушката на власт. Сите бевме свесни за тоа. Еве сега, тоа што беше јавна тајна, сите веќе го дознаа. Сите видоа дека основоположникот и креаторот на криминалите во Македонија не е никој друг, туку фрустрираниот режисер Никола Груевски, кој што толку години ја лаже и манипулира оваа наша Македонија. Затоа, почитувани пријатели, само да подсетам уште со неколку работи дека налагите и немат крај. Ве подсетувам пред 8 години преродбата во 100 чекори гарантираше берикетни земјоделци, срекни работници, берикетна и просперитетна Македонија, вработени млади луѓе и што ли уште не. Денеска 95% од граѓаните живеат полошо од тоа што го живееле до 2006 година. После тоа дојде преродбата надградена и проширена, па се случи манифестот.
и лаги секој ден се поголеми и поголеми. За да денеска 448.000 пред се млади луѓе ја напуштиле Македонија. Да се бориш за слобода, за демократија и за подобра иднина е света работа. И оваа генерација ќе се избори за слобода, за демократија и за подобра иднина на сите граѓани на Македонија. Затоа почитуван Карпош, почитувана Македонија, борбата за слобода и демократија продолжува. Продолжува додека Груевски не замине. Ние не се откажуваме заради тоа што се работи за татковината. За Македонија се работи. Заедно сите, рамо до рамо, да се избориме за нашата Македонија. Да живее Карпош, да живее Република Македонија. Драги пријатели, имаме извештај на мониторинг мисијата на ОПСЕ, кој е најлошиот извештај во последниве 14 години за Република Македонија, во кој децидно се тврди дека е направена голема измама на тој начин што сите државни ресурси се ставени на кандидатот на власта на располагање, а ние останавме изолирани и маргинализирани без било каков пристап до медиуми, без било каков пристап до фер шанса да кажеме кои сме и за што се залагаме. Значи, и со двојна победа, ова е само една фаза, една етапа во долгата битка да ја вратиме Македонија во редот на нормалните европски држави. Немојте да мислите дека на 27 вечерта ќе ја завршиме целата работа. Толку години сме угнетувани, толку години сме газени, што е невозможно на 27 вечерта да се пробудиме и да се наоѓаме во земја која туку така одеднаш преку ноќ ќе биде подобра. Моја порака до сите вас е: јас сум подготвен, заедно со сите вас, односно сите ние заеднички, и по 27-ми да ја биеме битката за подобра Македонија. Тоа ќе трае со години, но вреди да се вложиме во таа битка, бидејќи самите ние сме влогот. Не смееме да ја оставиме државата на овие бескадарници. Значи, и по 27-ми ве молам заеднички да се бориме Македонија, да ја вратиме на нормален колосек. Да живее Карпош, да живее Македонија.